Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Уште еден ден без одговори на Христијан Мицковски. За неговите лаги, за лажната магистратура, за лажниот докторат, наводно стекнати во Италија и во Германија. На средбата со бугарскиот премиер Борисов, Мицковски јасно кажува дека бил магистрант и докторант во Германија и Италија. За волја на вистината, сега Мицковски никаде го нема. Молчи и се крие од јавноста и не ја кажува вистината. Еве ние секој ден го повикуваме Мицковски да каже зошто ги лажеше граѓаните и секако зошто го излажа премиерот на Република Бугарија, господинот Бојко Борисов. Но фактите потврдуваат. Ова, почитувани граѓани, е рефератот, извештајот за изборот на Христијан Мицковски за професор на Машинскиот факултет, кој што е објавен во билтенот на универзитетот, Свети Кирил и Методи. На нито едно место од документот кој што ви го покажав, ниту во биографските податоци, ниту во било која друга биографија на Христијан Мицковски, не стои дека тој магистрирал во Италија како стипендист на италијанската влада и дека докторирал во Германија како стипендист на германската влада. Секојдневно, почитувани граѓани, се потврдува. Мицковски е нечесен и неискрен политичар. Едно зборува дома, друго зборува надвор. Лажеше за договорот со Бугарија, лаже и за магистратурата, лаже и за докторатот. Замислете, почитувани граѓани, ако се дрзнува Христијан Мицковски да лаже за своето образование, колку ли многу Мицковски лаже во однос на политиката. Дополнително, Мицковски го омаловажува Универзитетот Свети Кирил и Методи, односно Машинскиот факултет во Скопје. Или може би пак Мицковски се срами затоа што станал и бил асистент на Машинскиот факултет во Скопје, токму на неговиот татко. Почитувани граѓани, кариерата на Христијан Мицковски ниту е професионална, ниту е академска. Уште помалку е политичка. Неговата кариера е манипулативна и измамничка. Впрочем, можете и сами да замислете каква ли може да биде кариерата на човек чиј што ментор, чиј што шеф е побегнатиот криминалец во Будимпешта, Никола Груевски. Ви благодарам.